Здраво, јас сум Ирена Ристова Стевкова, наставник во Основното општинско училиште „Маршал Тито“ од Струмица. Работам со ученици од четврто оделение и активно учествувам во проектот „Инклузија на деца со посебни образовни потреби“. Овие години, откако сме вклучени во проектот, позитивната промена се гледа и кај наставниот кадар и кај учениците. Јас се стекнав со нови знаења и вештини за примена на инклузивни практики и асистивна технологија. Посебно ме инспирираше концептот на универзален дизајн на учење, кој ми помогна да ги прилагодам наставните содржини за секое дете во класот. Позитивна атмосфера, дружење помеѓу учениците, без оглед на нивните различности, а односот ученик-наставник се подобри од повеќе аспекти. Учениците се похрабри и имаат поголема самодоверба и љубопитност. Учениците чувствуваат дека нивното мислење се валоризира, а се стекнаа и со знаења и искуства кои ќе ги паметат и применуваат во иднина. Организиравме работилници каде учениците учеа едни од други. Користевме асистивни уреди и визуелни помагала, а сите деца имаа можност да учествуваат рамноправно. Во процесот ги вклучувавме и родителите, а поддршка добивавме и од ресурсниот центар. Секоја активност ја градиме врз вредности на прифаќање, разбирање и соработка. Проектот „Отворете ги прозорците“ навистина ги отвори прозорците и за нас, наставниците. Преку обуки и размена на искуства, научив како инклузијата не е само присуство, туку активно учество на секое дете. Благодарение на проектот, мојата училница стана поотворена и поподдржувачко место за сите ученици. Натпреварувачкиот дух, тимската работа и другарството се главни одлики на нашата училница. Кај секој ученик се извлекува максимумот и тргнуваме од тоа што ученикот може и умее најдобро да го сработи. Секој ученик со својата уникатност и способност за која е надарен, придонесува за целокупен успех на успешна, различна и секогаш динамична инклузивна средина. Секој час е нова инспирација. Верувам дека секој наставник има моќ да направи промена, само ако го гледа потенцијалот во секое дете. Ви благодарам на можноста да ја споделам мојата приказна. Јас, како наставник, верувам во инклузија што создава иднина за сите.